serce esse mino che ti sape. Националните уметници се одраз на македонската култура. Единствената кралица на ромската песна, Есма Раджепова Теодосиевска, во светски рамки ја промовираше нашата држава и остави траен белег. Денес, незиниот син и наследник на мисијата Симеон Атанасов емотивно раскажува за убавите спомени, поминати со уметниците Есма и Стево. Сите ние сме се бореле на некој начин за ово да се изграде како Есма и Стево Теодосиевски, така сите ние, децата што сме биле, што сме живееле во ова куќа, од наши мали нозе сме допринеле да се изгради, паметам, секој концерт, секој наш настап, сите наши хонорари, впрочем, иделе ово да се изгради. Атанасов на 7 годишна возраст е прифатен од ансамблот Теодосиевски како свое дете за да го изучува инструментот тарабука, а потоа и хармониката. Меѓу големиот број деца на Есма, ќерката Елеонора, која денес настапува со Есмас бенд, делуваше за европска поддршка на спомен куќата. Она заедно со незиниот сопруг, господинот Оливиер Бони, отворија организација под името Есма во Белгија. И морам да се пофалам дека веќе имаме одобрен проект од Белгија за отварање на спомен соба, која што ќе го носи името Есма и се што можеме да ставиме тамо. Луѓето едноставно се многу позаинтересирани тамо за да видат нешто од Есма. И таа спомен соба веќе во октомври ќе почне да функционира. Дамата со уникатниот глас испеа безброј композиции, овековечени на платинести албуми и позлатени дискови. Реализираше над 20.000 концерти. Денес музеот, кој го подари на земјава, е запуштен, руиниран и мета на кражби. Долгогодишната пријателка на Теодосиевски, Зорана, се споменува за љубовта на Есма кон Македонија. Кога подаруваме или даруваме нешто? Кога некого сакаме, кога некого обожуваме, кога љубиме некого, кога некого милуваме и сакаме да му се заблагодариме. И Есма и Стево Теодосиевски го направија најголемиот тестамент, кога говореа 20 години од својата богата 50 годишна музичка кариера, дека нивниот дом, ова големо здание со 840 квадрати, кое за жал вака жалосно изгледа, дека ќе го подарат на Македонија, на Министерството за култура, со аманет, според валидниот тестамент, дека тоа ќе биде дом на музиката и на хуманоста. Знаете што би се запрашала, кога не се прифаќа подарок? Ако го некако негирате, ако некого не сакате, едноставно велите благодарам. Раджепова и сопругот животот го посветија на хуманоста и добрината. Како музички амбасадори за промоција на нашата земја, од врвните настапи доаѓаа со реномирани награди и радост. Есма и Стево секогаш говореа дека ние нашата кариера, нашите пари ги направивме од народот. Тие купуваа карти, тикети низ целиот свет и затоа пак го враќаме нашиот дом, го даваме на народот. Од народот за народот. И секогаш Есма имаше лого и во нашата хуманитарна организација, Кралицата Есма и Стево Теодосиевски. Нашето лого беше ако имаш две подари, едно. Во недоразбирањата помеѓу оставината на тестаментот од семејството Теодосиевски и внуците од второто колено на Раджепова, синот Симеон и пријателката Зорана 4 години учествуваат во судскиот спор, а како што велат, нивната желба не е финансиски бенефит, туку реализација на желбата на Есма и Стево.
Следното рочиште е закажано за 8 јуни оваа година. Пред некој ден имавме последно рочиште во кое што Министерството не даде позитивна изјава дека се нафаќаат да бидат наследници по тестаментот, како што е нагласен од името на ЕСМА, туку споредија дека уствари треба сега владата да се изјасни позитивно дали воопшто ќе се нафатат да бидат наследници. Јас во неколку наврати напоменав дека ова не може никаде да се случи туку само кај нас во ова наша мала државичка и се уште не ми е јасно зошто и од кои причини владата, министерството не се нафаќаат да бидат наследници кога се единствени тестаментални наследници на овој дом. Се прашувам себе си и прашувам јавно што треба, дали треба ово да се сруши за некој да биде задоволен, која е целта на државата, зошто не се нафаќа да наследници и самите гледате, има инсерти, дека ова веќе не личи на ништо, сите прозори се извадени, почна да се руши, ова е страшно, ова е хорор, јас сум згрозен од ова и не знам што да кажам друго. Големата ЕСМА, прогласена во 74-та за кралица на ромската музика во Чандигар и со добиениот орден за заслуги во земјава во 2010-та. Денес, заедно со маестралниот инструменталист Стево Теодосиевски, представуваат репер за младите музички имиња. Наследниците истрено се надеваат за поддршка во битката и чувањето на нивниот лик и дело, како неизоставен дел на македонската традиција.